Со своите природни богатства, разновидноста и колоритноста, Пелистер спаѓа меѓу најпривлечните природни атракции во регионот и пошироко, со глацијалните езера, камените реки, богатата флора и фауна, со петто игличести одбор молика и со рисот, но и со отворените предизвици кои ги нуди, Пелистер е место за авантура, но и за спокој. Пелистер е вистинско чудо на природата, наше, македонско, а светско. Чудо на природата е, затоа што има камени реки кои што ретко ги има некаде со таа должина и таа ширина. Има планински езера кои што со својата привлечност и убавина се слични или поубави од некои други во околните планини. Нели нашиот познат бор Молика кој што е ем да го дишеш, ем да го гледаш. Тука е богатата флора и фауна, сместувачките капацитети, вените и артериите, односно реките кои што се нарекуваат крвоток на планината. Извори, шума, каменјари, значи секако вид на патеки и за рекреативци, а и за попрофесионални планинари. Во еден миг ќе снимам една фотографија, сонцето друга светлина ќе му дај, одма по две минути друго ќе снимам и колегите ми велат, абе сега ја сними, сега, ама гледај како навлезе сонцето, се друго осветлување дава. Е така можат да уживаат сите оние љубители што сакаат да престојуваат на планина. Незаменлива е оваа планина. Една од најдобрите планини, можам да речам. Питома планина, радија што во секој време е прилагодена и за пешачење и за све. The people are really friendly. The food is good. The nature is beautiful. Yeah, it's really nice, the nature, and yeah, you have both the nature and the city, so you can see everything. За прпа што доаѓа туристите има убави патеки современи сега направени, детската патека кој што е од детско одморалиште до голема ливада, потоа историската патека кој што е од инфоцентарот, па круг се врти до хотелот Молека и назад према инфоцентарот, потоа патеката за Палиснопие, па лево према Копанки и назад, а до Јоргов камен, Црвени стени, значи тие се полесни патеки што можат секој да ги помени и да ужива во убавините на Пелистер. Да се пешачи по маркираните патеки, оние кои што се најчесто посетени, да не се движат по патеки, по неопределени патеки, необележани, затоа што најмногу проблемите тогаш настануваат. Лесно може да се загубат и да настанат проблеми. Единствена порака е тоа да не ја подценуваат планината и кога веќе негде тргнуваат или одат, да се информираат предходно за каде се упатиле. И нормално да се прати временската прогноза. Има алпинистички карпи, има неколку реки покрај кои проаѓаат патеки до самиот врв Пелистер, така да оние кои што се обиделе да патуваат, пропатуваат и да го посетат, се задоволни и сметаат дека е една од редките планини која е толку питома, но која знае толку многу да изненади како Алпска планина. Треба во зависност од кондицијата, од спремноста на луѓето да користат соодветни патеки. Патеката по каменјарот е за професионалци, фактички, подобро спремни. Опасности крие многу, доколку реков, ако не се придржуваме до оние правила, што се стрикни за секое движење по планина. На Пелистер се вели дека сите 4 годишни времења се менуваат во еден ден, меѓутоа планинарите се оспособени. Го посетуваат и Пелистер како втор најблизок национален парк, бидејќи е веднаш до Галичица. Од Холандија, Полска, Чешка, Словенија, Србија, Бугарија, од Грција, Албанија и така натаму. Особено тие се присутни за одредени празници, државни, кога можат да дојдат и да останат во хотелот Молика повеќе денови. Има туристи што сакат воздух, флора, фауна, растенија, животни, значи
да ги видат ледничките езера, камените реки и други редкости кои што се наоѓаат на Пелистер. Доаѓаат и такви туристи да се гледаат тие остатоци од Првата светска војна, има доста остатоци, бункери, ровови, а и други објекти од Првата светска војна, болниците што се под врвот Пелистер. Пелистер е вистинска авантура, се до врвот на 2601 метар надморска височина. До пунктот Антена се искачуваат само најхрабрите. We take the rocky trail. And yes, it's not for beginners. It's not for beginners. Mi piace qua molto. Abbiamo fatto un giro qua, mi piace la Macedonia, è veramente bella. Планината е во летно време е добра, зимата е многу сурово, се качваме по снего и по невреме и така на ризик. Зимата остануваме 7 дена и повеќе, ако фати невреме, не може се качи другата смена и остануваме и повеќе и чекаме. Ако не знаеш, да одиш по планина опасно, треба вештина. На самиот врв планинарите ги пречекува споменобележието на Димитар Илиевски Мурато, првиот македонец кој го развиори македонското знаме на врвот на светот на 10 мај 1989 година, искачувајќи се на Монт Еверест. Токму на Пелистер, алпинистите се подготвуваат за освојување на Монт Еверест, Мон Блан, Аконкагва, Килиманджаро и многу други врвови. Велат дека оваа планина со вистински алпски карактер е подеднакво атрактивна како и швајцарските Алпи. Имаме одено на Алпите, Мон Блан, на Гран Парадиз имаме одено, Лос Глокнер во Австрија, на Матерхорн. Пелистер има идеални услови за подготовки. Условите се многу добри, така да што во зимски услови може да се направат добри тренинзи, баш за на алпските врвови. Има неколку патеки по кои што може да се тренира, доста стрмни делови. Пелистер како Пелистер нуди многу добри услови за припреми на тие планини кај што сме биле до сега. И Пелистер се разликва од сите тие планини затоа што на Пелистер може да се оди, да речам, до врва може да се стигне преку 10 и повеќе патеки што ги има, што ги нуди планината, сите бележани патеки, за разлика примерно од други планини што се во Македонија и на други места каде што се качваш по една патека и мора да слезиш преку истата. Затоа предизвикот Пелистер е многу поголем неголи да се спремаш на другите планини, примерно на Солунска глава, на Титов врв. Најголема атракција на Пелистер се Пелистерските очи, глацијалните езера, големо и мало езеро. Доказ дека убавината на овие две езера не е само бајка, зборува и податокот, што заедно со пештерата Врело и Охридското езеро беа ставени на листата за 7 чуда на природата од страна на Македонскиот комитет за номинација, поддржан од Министерството за економија. Езерата се редкост во светот. На 2218 метри надморска височина големото езеро стварно е големо, е 233 метра е долго, 162 метра широко, 14,5 длабочината, тоа е редкост на Балканот и доста има луѓе заинтересирани кои што сакат да ги гледат тие, да уживаат во тие две леднички езера. Имаме мерења во зима направени, езерото замрзнува околу 70 сантиметри, тие тешко се топат. Метро до 2 се покачува нивото на водата во пролетниот дел кога се топи снегот, а може да се капи некаде во август и за оние љубители што се сибирски настроени, така да речам, кои што сакат во студена вода да се капат, додека за разлика кај големото, кај малото езеро, бидејќи е тоа помало, не е толку длабоко колку големото, почесто е капењето, но за жал таму нема дом, нема планинарски дом и поредко е посетувано. Додека на големо езеро можно е капење, меѓутоа тоа се прави повеќе така ете како атракција и за фотографирање да се речи дека е, се имаат капено на големо езеро. Ако сака да отидат и да ги видат планинските езера и врвот Пелистер, секогаш е потребен еден цел ден со пешачење, било да одат преку Нижеполската страна, било да одат преку страната која што води од информативниот центар преку Цапарска пресека до Антена и Големо езеро.
каде што може да се задржат, но за кратко, ако не преспиваат во домот, планинарскиот дом на Големо езеро, тој претежно работи за викенди, но и со најави. Се случува да многу од туристите кои сака да престојуваат, да се обратат преко мејл и да побараат контакт, им кажуваме кому и како да се јават и после тоа нема проблеми со нивниот престој. Чести се групите кои што доаѓаат од Чешка, Полска, Австрија, на велосипедисти или луѓе кои што со велосипеди сакаат да поминат во овие предели и тие исто така се информираат во инфоцентарот. Една од највозбудливите авантури на Пелистер е летањето со параглайдер, и тоа од највисоката точка, од антена. За сите влюбеници во адреналинот им го препорачувам летањето со параглайдер, дефинитивно незаборавно искуство. Полетавме, секако пред се морам да кажам, благодарени на летачкиот клуб Летачки конзули, тие се од Битола. Летав во тандем со инструкторот Прилеп, со Златко Спирковски, благодарно секако и до него. Полетавме од антена и беше неверојатно, летот траеше околу 30 минути, нешто слично. Меѓутоа, она што можете да го видите од горе, од воздух, да видите Битола како на дланка буквално, е незаборавна слика и дефинитивно треба да се проба. Најзаслужен за добивање на статусот национален парк е петто игличестиот бор Молика, од кој тука има стебла постари од 230 години. Август Гризебах е првиот ботаничар кој ја посетил оваа планина и открил и опишал неколку нови, дотогаш непознати видови за науката. Кога ги завршил студиите по медицина и ботаника, добил стипендија и организирал експедиција за истражување на флората во Румелија, тогашен дел од Отоманската империја на Балканскиот полуостров. Во Битола стигнал на 29 јуни 1839 година во 5 часот наутро преку Каймакчалан. Бил примен од румелискиот паша Ахмед Паша, кој што му дал конјаница од 11 гавази и со нив се упатил во Магарево кај Никола Стерију, каде што преноќевал, и утрото на 2 јули 1839 година се искачил на Пелистер, се ја колекционирал моликата во неговиот хербариум. Примерот си се наоѓаат во Ботаничкиот институт, кој што го носи неговото име, холотипот, собрани на таа дата, субалпскиот дел, тој ја собрал моликата со шишарки, додека во делот кој што е од алпскиот дел, немало шишарки, односно кукулички. Гризебах е првиот истражувач кој што систематски ја проучувал флората на Пелистер, по систематиката која што ја воспоставил 1756-1758 година шведскиот научник Карл фон Лине, и по неа работел, значи по бинарната и тринарната номенклатура која што важи и до ден денес. Незината карактеристика е позната, пето игличе збор во најголеми пространства ја има на оваа планина, некогаш зафаќаше површина од 1300 хектари, сега велат дека ја има на 1600 хектари. Оваа година се навршува 200 години од раѓањето на откривачот на моликата Август Рудолф Гризебах, роден на 14 април 1814 година во Хановер, Германија. Тогаш Прусија. Исто така се навршуваат 135 години на 9 мај 1879 година од неговата смрт, 175 години од легитимирањето, односно собирањето на холотипот, тоа е првиот примерок од моликата за науката.
и 170 години од опишувањето на моликата како нов вид за науката. Токму според надалеку познатиот петоигличест бор е наречен хотелот молика на Пелистер, обкружен со зеленилото и свежината на моликовите стебла, кои се извишуваат кон небесните синила. Ова место е вистински рај, рај кој досега го посетиле над 1 милион туристи. Во овие 20 години од отворањето на хотелот, хотелот представува пелистерски угостителски бренд. За овој период од 20 години во хотелот Молика престојувале нешто повеќе од 1 милион странски и домашни гости. Самата бројка од преку 1 милион посетители кажува дека хотелот Молика има што да понуди во секој период од годината. Важно е да се напомене дека во хотелот Молика престојувале и доста странски и домашни државници. Во летниот период имаме од сите европски земји, а сакако тука треба да се споменат и домашните гости. Ви е кърт оби такса фо го ен тур и бјавна, а се и скистедет, а де се флот ут. Свежиот воздух може да се каже како воздушна бања, значи нашите гости го користат сакако свежиот воздух, прекрасната природа, хотелот е обкружен со прекрасна моликова шума и е вистинско место за одмор. Пелистер има некоја свежина што и дава посебно обележие. Во други планини, некако ако се движиш низ пошумениот дел на планината, дали е Букова или Борова шума, се чувствува некоја уморнина, а на Пелистер, во која патека да поминиш, сето е изобилува со свежина и убавина. Ние сме од Канада дојдени сега и го посетуваме Битола скоро секоја година, ама многу ни се допаѓа Пелистер. И одиме скоро секој ден на Пелистер, на планината и таму во Молика. Воздухот е многу чист, секаде имаме одено, ама како Пелистер нема. Многу не воситува Пелистер како планина. Сме биле на многу места, како што спомна жената моја, али како Пелистер нема никаде. Специјално Молика хотело многу не бендисва и боровите и миризбата се. Воздухот е ту многу свеж. Хотелот Молика се е на 15 километри од Битола. Самата близина на скијачкиот центар во зимскиот период, а во летниот период секако како прибежиште од летните жештини е интересен за гостите како од странство, така и од нашите битолчани. Секој еден што еднаш го посетил хотелот Молика, секако и Пелистер, посакува повторно да се врати тука, бидејќи Пелистер како планина е планина која што е подеднакво убава во секој период на годината, има што да понуди. Значи се враќаат секако повторно да не посетат. Има модено и Еспен, Колорадо, и сега да има модено, и Вирджинија. Арома ме бучи овде ке некако својната, да видиш, и детинството. Што најпоќе сум бил овде ке уште од млади години и со добри планинари и добри скиори сум се скијал овде ке, сум се такмичал. И тоа е мојата најголема желба што јас ка доваѓам тука скоро секоја година. Пред три години во склоп на хотелот Молика функционира и ски центар од Копанки со жичарницата и ски лифтот, што како содржина за влюбениците на белите спортови секако е доста интересно во зимскиот период. Пелистер е љубов на прв поглед, која никогаш не излегува од срцето на оние кои еднаш го посетиле. Никола Дамјановски, македонец кој живее во Австралија, одушевен од Пелистер, токму во хотелот Молика, пред неколку години ја побарал раката на својата тогашна девојка Мери. Од мал татко ми тука ми има шетано, тој беше вака по шетањето, по планини, по езера. И од мал така ми остана. И сега, јас пред три години ја донесов
девојката моја тука и ја побарав за жена во хотел Молика. Персоналот во хотелот Молика се погрижил да организира вистинско романтично изненадување. Избрани специјалитети, овошна салата, многу цвеќе, украси од моликови дрвца и шампањ. А во мразот блескал прстен и се разбира, Мери кажала да. Ова е место каде може да се ужива и во автентичните вкусови на традиционалната македонска храна. За оние кои сакаат сосема да ја запознаат традиционалната битолска кујна, овде се служи и надалеку познатата чкембе чорба, најпознатиот битолски гурмански специјалитет. Таа чорба се учела од постари мајстори. Ние така научивме од постарите и ја пренесуваме на нашите генерации. Нормално така. Секој занец сака своје и подолго да се готви таа чорба е малце по-специфична него другите чорби. И затоа кај нас е битолска традиционална чкембе чорба. Тоа сиде повратници во битолата на чкембе чорба. Всушност нема поубаво место, отколку во преградките на Моликата, за сето ова да се вкуси и да се доживее. А Моликата пак не ја остава планината долго иста. Се шири како свежа прекривка и ја менува од ден во ден. Моликата е во експанзија и Juniperus nana, еден вид на смрека, значи е покачен на границата на распространувањето на Моликата и на оваа смрека веќе до 2600 метра надморска висина на Пелистер. Се јавува еден феномен, еколошки феномен. Моликата добива форма на знаме. Од страната од кај што дува ветрот, гранките не можат да се развиваат и се развиваат во спротивната страна од растението. Интересен е и податокот дека семето од боровите сродни на Моликата се користи за исхрана. Колеги од ботаничката градина во Прага и во Словачка Брно, разговаравме за европскиот сродник на моликата, Pinus cembra, и тие ми рекоа дека семето од тој вид на бор се јади. Било доста вкусно. Исто така, сибирскиот бор, кој што е сродник Pinus sibiricus, и кореанскиот Pinus coreansis, исто така семињата се јадат. Се јади семето и на пиньолот, Pinus pinea. Тој е медитерански бор. Меѓутоа, јас прашував во подпелистерските села дали има некоја традиција за семето од моликата да се јади. Никој од постарите жители не знаеше дека да семето од моликата се употребува за јадење. Тука треба нутриционистите да си го кажат својот збор. Глобалното затоплување е погодно за моликата, но не и за загрозените видови на Пелистер. Со глобалното затоплување, флората и фауната се поместува 100 метра надморска висина за 1 степен Целзиусов, кога е затоплувањето за 1 степен Целзиусов, и 100 километри северна географска ширина. Загрозени се некои видови на безрбетни животни, како што се ракчината, ендемските ракчина, потоа некои видови на пеперутки и така натаму. Пелистер е дом на голем број диви животни. Мечката, така што ни е и заштитен знак на национален Пелистер, има преку 30, на 30 мечки на Пелистер. Потоа рисот кој што се сметаше дека го нема, фатен е на камера и од други луѓе и од нас е виден, значи се уште го има. Рисот на Пелистер, волкот, лисицата, зајакот, дивата свиња и други видови на дивеч, голем број на птици. Значи, со Македонското еколошко друштво ние направивме напорот како направивме првична снимка со нашите камери на рисот како заминува по патеката, ноќна снимка. После тие три фотографии, тие донесе уште 24 камери, поставени се на патеките каде што сметаме дека животните на Пелистер проаѓаат и сме убедени дека во најскоро време една од тие камери ќе го регистрира и како што доаѓа, некако што си заминува, и тоа ќе биде
уште еден доказ дека рисот е животно кое што прави голем круг во својот живот, во ловењето и е присутен на Пелистер. И некако со мечките навикнавме да другаруваме тие кога ќе не осетат. Бегаат, веќе знаеме, имаат маркации, своји обележување на теренот и така да проблем немаме со мечките, рисот е малку поопасен. Заштитен знак на Пелистер се и бистрите изворски води во кои живее пелистерската и пелагониската пастрмка. На Пелистер можат да се видат ретки пеперутки и безброј видови растенија кои пленат со своите бои, мириси, вкусови. Можеш да застанеш каде што сакаш и да разгледуваш се што има во средината што те обкружува. А Пелистер има такви можности како во Битолскиот регион, така и во Преспанскиот, бидејќи тоа е дел од масивот на Баба планина која се протега во двете овие соседни општини. Од македонско-грчката граница, од селото Драгош, па се до Маловиште, кое е како прекратница за Преспанскиот дел, се наоѓаат доста значени историски споменици, цркви и манастири кои што секогаш се предизвик како за домашните, така и за странските туристи. Од другата страна на планината, во Преспанската котлина, тука се Сливница, Курбиново, Подмочани, Долно Дупени и многу други села кои исто така изобилуваат со такви верски објекти. Растителниот свет на Пелистер е мощно разнообразен, по оттаму и неговото специфично ботаничко значење. Тука растат 88 видови дрва, што представува застапеност на 29% од вкупната дендрофлора во Македонија. Да се посети Пелистер препорачува и познатиот светски туристички водич Lonely Planet. Во него Крис Делисо препорачува кои 50 места во светот треба да се посетат. На седмо место е под пелистерското село Дихово. Lonely Planet е еден од најголемите водичи за патување во светот. После нашата успешна приказна неколку години во Западен Балкан, после две години станавме членови на Lonely Planet за цела Источна Европа и последните две години сме членови на Lonely Planet за цела Европа. Препорачани сме меѓу првите три најдобри места за престој во Македонија. Lonely Planet изиде книгата Скриена Европа, па се препорачани места во Европа за престој. Дихово и Вила Дихово се прогласени како седмо место во Европа и репрезенти од Македонија. Во Дихово доаѓаат гости од цел свет. Ги привлекува тоа што тука можат да уживаат во прекрасен природен амбиент, органска храна и свеж воздух, кој уште од утро повикува на прошетка покрај Диховската река или до Пелистерските езера. А кога ќе се изморат од прошетките, можат да спијат во рачно направени кревети од дрво, со магичен поглед кон планината. You get a feeling of village life, and I feel as though we are more immersed in Macedonia by being here. If we stay in a city, in a big hotel, you can feel like you're in any city, in any big hotel. We went up to the waterfall, which is up there, and it's really beautiful. Here at this villa, they're growing or making their own beer and wine. We've tried both of those, or all of them actually. You know, it's been very tasty. Успеавме да направиме домашно пиво. Сме собственици на еден хектар лозови насади. Имаме наша винарска визба. Предизвик за секој гостин да дегустира вино. Подземја, права винска соба, изградена со земја, со кал, кај што во летно време температурата е доста поладна од надвор. Пелистер националниот парк, кај што организираме секој втор до трет ден тури до пелистерските очи. Секако нашата традиционална храна, каде што имат можност гостите сами да конзумират, да бидат буквално прва рака, берењето на шумски плодови, берењето на чаеви, посетата на реката, познатите диовски сини сопови. Но Пелистер не е само туристичка препорака. Пелистер го препорачуваат и лекарите. Едно искажување на познатиот хирург и планинар Сашко Кедев, дека ние битолчаните не треба да имаме никакви заболувања од срце, е тоа што во наша близина се наоѓа Пелистер. Белите дробови на градот се Пелистер. Пред уште 50 години постоел санаториум, така наречен, каде што престојувале одредени лица заболени од туберкулоза. Е сега на тоа место е лоцирано детското одморалиште и деца од Велеш секое лето престојуваат на тие терени за здравје, црпење на енергија, да речам, за
чист воздух, затоа што планината изобилува со чист воздух, со други убавени кои што може да го закрепнува духот и телото. Битола, ако не е Пелиштер, кој што не знам колку пати е поштар од Битола, би било ништо. И битолчани без Пелиштер ништо така би биле ништо. Уште поголемо позначено е тоа што ја имаме најубавата планина на Балканот, може и пошироко, која што е во дофат на дофат на Битола, на 14 на 15 километри имаме невидена убава планина, привилегија што е нема ниту еден друг град. Сега е предноста во тоа што сите сме моторизирани, можеме многу побрзо да стигнеме до Пелиштер, а порано тоа го правиме исклучително пешки. Каравани, редици од посетители, од љубеници во планината, со редици одеме кон Пелиштер и така натаму. Пелиштер е воздушна бајна. Секој треба да го користи што повеќе Пелиштер, секое слободно време да доаѓа на Пелиштер и да ужива во овие убавени кои што се редкост на Балканот и во светот. Планината е секогаш за здравје многу добра. Планинарањето, пешачењето, скијањето. Многу ми навелат дека ако одите вие на планина, неќе живеете 100 години, меѓутоа ние не боледуваме по 20-30 години, та затоа барем убаво е да се престојува и тие што се здрави уште повеќе да закрепнуваат, а оние што чувствуваат одредени здравствени проблеми само можат горе да закрепнат и да се освежат. Затоа има можности, патеки има маркирани, патиштата сите се проводни и за возила, и за планинарење, така што планината кани и повикува во секој мит да ја посетат сите оние што ја сакаат. Пелиштер е во душата на битолчани, Пелиштер е Битола, а битолчани се Пелиштер.